Почитувани граѓани, на денешен ден, пред 21 година, кога Македонија сѐ уште беше дел од Југославија, во која државниот апарат, војската и полицијата беа под контрола на федералните власти, во Скопје е одржано основачкото собрание на нашата партија ВМРО-ДПМНЕ. Тогаш, во времиња кога Македонија беше уценувана со југословенство во замена за мир, ВМРО-ДПМНЕ го повика македонскиот народ и граѓаните да се одважат и да создадат сопствена, независна и суверена држава Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ беше првата политичка партија која побара Македонија да има своја валута и војска, пасош, фудбалска репрезентација и надворешна политика со која суверено ќе ги уредува односите со другите држави во светот. Граѓаните паметат кои политичари тогаш се противеа на сето она што денес е реалност. Граѓаните знаат дека тие и денес, 21 година подоцна, подготвени се да го жртвуваат сето тоа само заради желба за власт. Граѓаните знаат, ВМРО-ДПМНЕ е единствената политичка партија која денес го слави својот 21-ви роден ден, цврсто стоејќи на желбите што си ги посака на денот на раѓањето. Затоа што тие желби и тогаш и сега беа и желби на граѓаните кои ги потврдија на скорешните парламентарни избори и посакаа по трет пат ВМРО-ДПМНЕ да биде политичката сила која нивните желби за просперитет и среќа ќе ги реализира со манифестот за реформи и развој. Затоа, за ние, членовите, симпатизерите и сите граѓани кои на скорешните избори гласавме за Коалицијата за посреќна Македонија, денес, на 21-виот роден ден на ВМРО-ДПМНЕ, посакуваме уште многу заеднички години исполнети со посветеност, работа и чесност за заедничките желби да станат заедничка реалност. Среќен 21-ви роден ден, ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.